Ќе седне ли Весна Дамева повторно на председателското столче во судскиот совет, откако Управниот суд го прогласи за незаконско незиното разрешување од оваа позиција од април годинава? Од советот велат дека се уште не ја добиле пресудата од Управниот суд, но дека се подготвени да ја испочитуваат. Судскиот совет се уште не ја добил пресудата и за неа разбра од медиумите. Откако ќе ја добие, ќе ја разгледа и потоа ќе биде ставена на седница. Во зависност од незината содржина ќе се постапи по упатствата на Управниот суд во законскиот рок, соопштија од советот. За сега, содржината на пресудата на Управниот суд останува непозната и за јавноста. Председателот на судот Бурим Седини во телефонски разговор за Канал 5 вели дека во вторник по нова година ќе објават соопштение во врска со нивната одлука, а самата пресуда против која нема право на жалба ќе биде достапна за јавноста откако прво ќе се испрати до странките во постапката. Професорот по административно право Борче Давидковски нема никакви дилеми и вели дека согласно законот за управни спорови, судата на судот ќе го поништи назначувањето на актуелниот председател Сашко Георгиев и повлекува враќање на Дамева и продолжување на незиниот мандат. Сите правни последици што се произнесени од таа одлука се бришат. Така што од моментот на носење на одлуката, значи Дамева, како се вика, она ќе си продолжи да биде председател на судскиот совет. Ако има разлика на плата, треба да ѝ се даде. На овој што верува у Бога, ќе треба да му се одземе. Али тоа и она да си продолжи. Но и покрај ваквата очекувана разврска, професорот Давидковски проценува дека членовите на судскиот совет нема да се помират и повторно ќе покренат постапка за разрешување на Дамева. Знаејќи ги членовите на судскиот совет дека се големи и трпеовци, кои што од многу одамна требаше да се дадат оставка, мислам, скоро никој од нив не заслужува да биде тамо член, но во секој случај, ете, какви се такви сте и нема законска можност да бидат разрешени, јас предпоставам дека они повторно ќе покренат постапка и повторно ќе најдат некој начин, они се многу мудри за во тоа. Вчера видовме и кога ја испрашува и председателката на Врховен суд, такво безобразно испрашување од член на судски совет, кој што воопшто, колку што знам, мислам дека не е ни судија, да се однесува спрема председател на Врховен суд, е, мислам, невидено во нашава правна практика. И да ви кажам право, добро е што си отидов во пензија, да не ги гледам овие гадости, бидејќи ова е веќе нема под дното дно. Ова веќе однесувањето на судскиот совет е страмот. И амбасадори, и научна, и стручна јавност, сите реагиравме на ова. Нив очигледно веруваат у Господ, ама очигледно сега па Господ има. Весна Дамева дојде на чело на судскиот совет лани во декември на местото на Павлина Црвенковска и остана на оваа функција 5 месеци до април, кога заменик председателот Селим Адеми поднесе барање за незино разрешување со општо образложение за наводни нарушени човечки односи во судскиот совет. Загласаа 8 члена, иако ниту законот, ниту деловникот за работа на советот не предвидуваа таква можност.